веќе без една, евидентно е дека многу подобро изгледа субјектот со само две зголемени, естетски набилдани дојки. Одете на високи бројки. Сакам да речам, многу полесно се мијат и садови кога човек не гледа тачно што има под абдоменот. Не е дека не ќе да гледате, само сакам да знаете дека кога ќе ве гледаат малце пожестоко. Верувајте ми, ова го зборам од искуство овде во студио. Муабетот ми е дека ако веќе правите естетска промена, направите ја кој што треба и направите ја со вистинска бројка. Во однос на димензија на вашата дојка. Следниот пат ќе ви покажам како да полеете цвеќе без вода. Се гледаме.